Во музејот на Тетовски крај се одбележа 74 годишнината од формирањето на Комунистичката партија на Македонија. На состанокот кој се одржал токму во оваа куќа, позната како куќата на Јовановци, на 18 март 1943 година, во екот на најзначајните борби за ослободување на татковината во Втората светска војна, договорени се целите на партијата, одлучено е кои ќе бидат членови и најважното за што ќе се бори партијата, за ослободување на македонскиот народ од окупаторите. Куќата во која се одржа состанокот се наоѓа на периферијата на градот, во местноста наречена Два Бреста, под падините на Балтепе. Со организацијата околу подготовките и обезбедување на куќата раководеше Тодор Ципоски Мерџан. Под негово раководство другарите организираа совршено обезбедување. Насекаде околу имало стражи, а во случај на потреба имало обезбедени и 3 излеза. Состанокот почнал во 19 часот на 19 март. На состанокот присуствувале Светозар Вукмановиќ Темпо како представник на КПЈ, потоа Кузман Јосифовски Питу, Цветко Узуновски Абас и Страхил Гигов. Прв зборувал Темпо, кој ја образложил одлуката на КПЈ за формирање на КПМ. Потоа се констатирало дека треба да се формира Централен комитет и да се дефинираат неговите непосредни цели и задачи. За состојбата во Македонија зборувал Питу, а за состојбата на теренот реферирал Цветко Узуновски Абас. По долги дискусии решено во составот на ЦК КПМ да влезат Лазар Коришевски како секретар, Мара Нацева организационен секретар, Кузман Јосифовски Питу член, Страхил Глигов член, Цветко Узуновски Абас член и Бања Андреев Ромката член. Околу полноќ, кога состанокот бил при крај, некој сигнализирал опасност, пошто делегатите се евакуирани во различни куќи низ градот. Состанокот продолжил утредента во куќата на Јордан Блажевски. По претходно усвоен дневен ред на овој продолжен состанок е решено дека успешно да продолжи војната до конечна победа со цел да се реализираат овие задачи и конкретни решенија и одлуки. Голем број организации положија цвеќе пред споменикот на Јосип Броз Тито во дворот на спомен куќата. Оваа куќа денес е музеј каде можат да се видат многобројни историски факти за борбата и дејствувањето на Комунистичката партија на Македонија. Единствено Комунистичката партија на Југославија го признавала постоењето на македонскиот народ и држава, а формираниот Централен комитет во Македонија допринесува во понатамошната афирмација и борба за создавање сопствена држава. Низа настани и борби водат до 1991 кога на референдум Република Македонија е изгласана за самостојна и суверена држава.